планине на Балканскиот полуостров. Нејзиното име е неразделно поврзано со подвисите и делата на Пиринскиот цар Јане Сандански. Секоја рипче, секоја чука зборува за херојското минато на македонскиот народ. Пирин и во антифашистската борба си остана верен на својот првоборец и ги прибра во своите скуто и борбените партизански отреди на чело со првоборецот Никола Парапунов. Мелник, град осуден на смрт. Тоа е град на минатото. Денес тој си живее само со своите урнатини. Во Мелник е и куќата на Јане Сандански. Банско. Во овој град беше штабот на Јане. Овде се роди израз на македонскиот поет и револуционер Никола Јонков Вапцаров. Куќата и мајката на поетот. Секоја година народот ја празнува годишнината од убиството на својот голем борец Јане Сандански. Во овој ден градоите и селата добиваат празничен изглед, а спроти денот насекаде се одржуваат свечени академии посветени на Јане Сандански. На свечаната академија во Свети Врач за животот и борбата на Јане Сандански зборуваше народниот пратеник Иван Делев. Во македонското народно-ослободително движење против Отоманското царство и големобугарските империалисти, Сандански се издигнува како идеолог и организатор на борбата. Тој е најсаклет непријател на врховизмот. На академијата се присутни и писателите од Народна република Македонија Славко Јаневски, Гого Ивановски и други. Се создават се потесни врски меѓу писателите и други културни работници од двата краја на Македонија, кои се јавуваат како вистински израз на општите услуги за поскорешно и целосно изградување на македонската национална култура. Крени се и колоните од луѓе, мажи и жени, стари и млади. На слободарската македонска мисла. Еден од живите соборци на Јане им прикажува на писателите од Народна република Македонија за Роженскиот манастир и борбите на Јане. Огромна маса народ се стече на гробот на Сандански. Оптика се и делегатите од Народна република Македонија.
името на Националниот совет на Отечествениот фронт на Народна република Бугарија зборуваше генерал-лейтнантот Фердинанд Хозовски. Президиумот на Великото народно собрание на Народна република Бугарија. Од името на Народна република Македонија зборуваше министерот на Народната просвета Димче Мире. Ние со помоќта на другите братски југословенски народи им соградивме најубав паметник на Гоце и Јане. Тој паметник се вика Народна република Македонија во рамките на Федеративна Народна република Југославија. Предавајќи ја штафетата од гробот на Јане за главниот град на Народна република Македонија, Скопје, Борис Аврамов рече: Оваа штафета нека биде уште еден израз на длабока љубов, верба и решеност, достојно да го продолжиме и оспариме делото на нашиот загинал првоборец Јане Сандански. А нашата желба е обединувањето на македонскиот народ во рамките на Федеративна Народна република Југославија. На народниот дух и народната култура. Македонските книжарници ги држат по постојанна врска двата дела на Македонија. Преку нив се пласираат редовно 7000 броја пионерски вестник, околу 2000 броја Нова Македонија, 3000 броја Млад Борец, а за неполна година се продадени голем број книги. Младината, светот на македонскиот народ, пазејќи ги длабоко во своите срца борбените традиции на големите македонски револуционери Гоце и Јане, го совладуваат литературниот македонски јазик и ја учат својата историја. И со голема љубов ја исполнуваат својата задача. Тие даваат се од себе за да нашите браќа од Пиринска Македонија што поскоро го совладаат македонскиот литературен јазик. Чувствата на патриотизам кон народната македонска земја, кај трудбениците и народната интелигенција од Пиринска Македонија. По своите работилници, во голем број кружоци, тие го совладуваат мајчиниот јазик. На литературен македонски јазик.
1947 година Богорна Джумаја стана големо културно собитие. Се отвори првиот областен македонски театар. Собитовата пиеса Печалбари. Театарот ја започна својата културна дејност. Тогаш за прв пат од сцената се разнесе родниот македонски збор. Чекори во мирната изградба, градејќи го својот живот, својата национална култура.